Кинезите конечно тргнаа во вистинска офанзива за освојување на европскиот пазар. Build Your Dreams се реши да гради фабрика за автомобили на стариот континент. За сега во игра се неколку локации, од кои вистинската ќе биде избрана до крајот на годината. Сите се во Западна Европа. Франција има најголеми шанси, бидејќи разговорите со владата веќе се започнати. Не смеат да се запостават ниту сериозните намери на Шпанците и Германците, додека Велика Британија е исфрлена од комбинацијата. Висината на инвестицијата, како и капацитетот на фабриката, за сега не се познати, но се знае дека плановите се таа да започне со производство во 2025 година. Според стратегијата на Кинезите, исклучено е да се презеде некој постоечки капацитет заради нивната намена да го организираат производството според сопствените желби, а не да се прилагодуваат на наследените позиции. Оваа компанија, која за сега е присутна на мал број европски пазари со само три модели, веќе има своја фабрика за електрични автобуси во Унгарија, која работи од 2016 година.